Промовирана втората пилот мерка на проектот Економско јакнење на жените во општина Битола, финансиран од Британската амбасада. Олеснет пристап на жените до пазарот на трудот, отворени видици. Економското јакнење на жените е еден од клучните приоритети во унапредувањето на заедничките перспективи и можности на мажите и жените. Оттаму, економското јакнење на жените е условено од еднаквиот пристап на мажите и на жените на пазарот на трудот. Голема е среќата за сите нас што побудивме голем интерес меѓу женската популација и ми се чини токму е тоа што нашата општина ја прави лидер во доменот на родовите политики. Вчера се започна со обуките. Кариерно јакнење на невработените жени од Битола. Значи, јас сум среќен што има голем интерес на овој настан и овие два дена сакаме да ги охрабриме и да ги запознаеме со можностите кои што се нудат на пазарот на труд. Со овие активности, анимирањето на жените од различните подрачја, како и вклучување на стручните тимови од областите земјоделство и вработување, всушност Општина Битола дава силна поддршка на жените, поаѓајќи од стратегијата за родова еднаквост и акцискиот план за економско јакнење на жените. Овие активности се дел од акцискиот план за економско јакнење на жените од Општина Битола, кој што произлезе од сите циклуси на работилници кои што Антико ги спроведуваше заедно со Комисијата за еднакви можности од Битола. Овој акциски план содржи повеќе стратешки цели и активности, ние сега се фокусираме само на мал дел од нив. Целта е преку овој пилот проект, значи ние правиме пилот програми кои што се базираат на докази, затоа и прво спроведовме истражување да видиме кои се точно потребите на целната група, таа ни се невработените жени од Општина Битола. Во проектот се вклучени Здружение на граѓани Антико, Комисијата за еднакви можности на Општина Битола, Агенцијата за вработување, Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството, Мрежа на граѓански здруженија од Битола и невработени жени како фокус група. Нашата крајна цел како општина преку Комисијата за еднакви можности на Советот на Општина Битола е обезбедување повеќе и подобри работни места за жените во Општина Битола, односно зголемување на нивниот број на пазарот на трудот, а преку тоа директно влијание врз намалувањето на феминизацијата на сиромаштијата. Заради да ги инклудираме граѓанските здруженија, ќе биде објавен и огласот за аплицирање на проекти од страна на граѓанските здруженија, кои што нормално ќе го подобрат и ќе го овозможат функционирањето максимално во Општина Битола. Во Општина Битола е отворен пултот на кој сите заинтересирани може да подигнат промотивни и едукативни материјали, каде може подетално да се информираат.